Патник го фатил возачот за коса додека возел, па му ја удрал главата од волан. Во друг случај, повеќемина го нападнале кондуктерот со клоци и го удирале со боксови. На крај завршил во болница. Ова е дел од секојдневието со кое се соочуваат вработените на ЈСП. Велат дека континуирано се изложени на стрес и притисоци од патниците, што може да влијае на безбедноста на сообраќајот. Од синдикатот бараат поголема заштита на вработените, почести контроли на полицијата и построги санкции за патниците кои не ги почитуваат правилата. Имаше еден случај пред Рекорд, и тоа пред нема ни месец дена. Значи, двајца влегуваат пак како патник, ја земале главата на возачот и по волан ја удрале. И кај ќе оди во тој момент кога се движи возилото? Кај ќе оди? На среќа, возачот ориентиран, само десно овдека во тоа, тука застана на сред улица и после побара помош. Инаку од синдикатот веќе подолго време се жалат на вербални напади, притисоци и агресивно однесување од патниците. Оттаму велат дека во текот на месецот се случуваат четири до пет тепачки инциденти во кои страдаат вработените на ЈСП. Некои се нервозни од чекањето автобус на постојките, но повеќето од инцидентите се случуваат затоа што патниците, особено оние помладите, одбиваат да платат билет. Освен шоферите, често мета на напади се и контролорите кои проверуваат дали патниците имаат билет. Јас сум исто и контролор, работам како контролор. Што да ви кажам, толку неубави работи, невкусни. Сепак, пак ќе повторам, не култура. Општо средовечни луѓе, тие си ја гледат работата, се почесни, си вадат и карти и све и си одат, ме разбираш? Она све друго ти е проблеми, само проблеми. Ќе му бараш карта, вика, абе, ајде шетај. Знаеш, вика, кој сум јас? Патниците се некултурни спрема нас и вршат притисоци, речиси секој правец кога возиме. Нема потреба наша страна да не навреѓа као шофери. Директорот на ЈСП Сашо Илиевски вели дека се постапува по секоја пријава на возач и кондуктер, а во соработка со надлежните институции се работи на расчистување на инцидентите и санкционирање на сторителите. Тој нагласува дека безбедноста на вработените и патниците е приоритет и најавува дополнителни мерки за заштита, меѓу кои засилено присуство на контроли и подобра координација со полицијата. Од ЈСП апелираа до граѓаните на поголема култура во јавниот превоз и почитување на правилата, со цел да се избегнат вакви немили настани.